да ги спознаеме своите корени, минато и историја, нашите богати археолошки локалитети како бисери на антиката и цивилизацијата. Села со тесни клодармизани улици, стари македонски кучи изидени од камен и дворови заградени со авлии кои оставаат импресивен белег со својата едноставност. Причествени антички градови кои сведочат за богатата историја на овие предели. Преисториски населби, стари 7000 години, кои денес представуваат вистинска музејска редкост. Почувствувајте ја својата татковина одблиску и открите го собственото богато минато. Открија историјата, истражија Македонија.